Летните горештини секој тешко ги поднесува, но хронично болните лица и работниците во текстилната индустрија, како што соопштија од итната медицинска помош, го зачестиле јавувањето во нивната служба. Во летните месеци зголемена интервенцијата како на домашни посети, така и на директни прегледи тука во итната медицинска помош Штип. Најмногу страдат хроничните болни, меѓутоа многу високите температури се одразуваат врз здравјето и врз целокупната здравствена состојба на сите возрасни групи, така што уште од најмалите, значи како педијатриски случаи, па така преку возрасните и работоспособните луѓе, па се до пензионерите, значи зголемена интервенцијата кај сите. Топлотните удари се сѐ повеќе изразени. Пациентите кои посетиле лекарска ординација најмногу се пожалиле на мачнина, гадење, вртоглавица, жежење во главата. Лекарите апелираат пациентите строго да се придржуваат на советите и препораките, сѐ со цел полесно да го надминат овој топлотен бран. Значи, луѓето треба да избегнуваат да излегуваат меѓу 11 часот и 17 часот на надворешна температура, мислам на надвор на сонце. Посебно хроничните болни треба да не излегуваат, да бидат во ладни простори и да ја земат терапијата, затоа што кај нив може да дојде до влошување на состојбата, значи, ако не ја редовно земат терапијата. После срцевите болни, луѓето со циркулаторни заболувања, мозочни удари исто така треба да внимаваат. Значи, симптомите се знаат. Што се однесува до трудниците, редовно да одат на контрола, да избегнуваат движење на сонце и секако, како и за сите луѓе, без разлика на годините и на здравствената состојба, што повеќе да внесуваат течности во организмот, да се избегнува мрсна и калорична храна, овошјето и зеленчукот да бидат во поголем обем на трапезата. Како за потсетување за граѓаните е дека секој работен ден од 18:30 до 21:30 часот низ сите градови на Македонија се поставени мобилни пунктови каде се вршат превентивни прегледи.